Парно греењето во основното училиште Гоце Делчев во Гостивар, кое е поставено пред 38 години, годинава ќе биде санирано. За оваа намена обезбедени се 1 милион и 500 илјади денари од Министерството за образование. Парното годинава е приспособено за затоплување, но со слаб капацитет. Со обезбедените средства се очекува проблемот адекватно да биде решен. Се започна со зафат за реконструкција на цевната мрежа и котларата од централниот систем за парно греење во училиштето, зафат кој што ќе продолжи и во почетокот на второто полугодие со усогласена динамика, имајќи во предвид дека треба да се одвива непречена настава во две смени и секако имајќи во предвид дека се наоѓаме во сред грејна сезона. Министерството за образование и наука го финансира целиот овој зафат за реконструкција на главната мрежа од централниот систем за затоплување во основното училиште Гоце Делчев, додека општина Гостивар ја финансираше изработката на потребната документација која што беше подготвена за реализација на овој проект. 1100 матуранти од Гостивар до денес требаше да го пријават полагањето на државната или училишната матура во зависност од одлуката на матурантот. Минатата година, речиси 90% од гостиварските матуранти ја полагаа државната матура. Целта на државната матура е да се изврши проверка на знаењата, вештините и способностите кои учениците ги стекнуваат во текот на четиригодишното образование, а исто така со државната матура се врши и селекција на кандидатите за упис на факултетите. Оваа година има некои измени во врска со полагање на државната матура. До сега се полага, значи, екстерен дел, интерен дел и проектна задача. Оваа година се полага исто екстерен дел, меѓутоа не два предмета, туку три предмета, и интерен дел не два предмета, туку еден предмет. Проектната задача останува. А оваа година кај нас полагаат 245 матуранти, полагаат, значи, државна матура, меѓутоа некои се одлучуваат за завршен испит. Училишната матурска комисија си ја врши својата работа, таа брои шест члена, подготовките, тоест пријавувањата на ученици се во целост спроведени, крајниот рок за пријавување е 20 јануари, ние тоа веќе го имаме направено до 15 јануари. Денес во 10-те основни и трите средни училишта во Гостивар продолжи второто полугодие. Во настава се вклучени 6895 основци и 4191 средношколец. Наставата во нив ја извршуваат 1228 просветни работници.